Креативноста на средношколците од младинската организација продолжува. Како што беше планирано во годишниот план за реализирање на активности во текот на оваа учебна година, утре вечер во Мултикултурниот центар во Кочани ќе биде промовирана химната и спотот за младинската организација, која исто така го носи името Авангарда. Претседателката на младинската организација Авангарда Ивана Карова изјави дека сѐ е подготвено за утрешната промоција. Вокали на песната се Нина Николова и Даниел Стоименов. Во снимањето на спотот учествуваа околу 40 ученици. И бидејќи снимавме со технологијата One Shot, навистина беше напорно и комплицирано, но бидејќи сите бевме добро организирани, сѐ помина во најдобар ред. И со помош на Даниел Стоименов, кој што го напиша текстот за истата песна, ја снимавме песната во студиото на Јордан Манов. На утрешната промоција, покрај промовирањето на песната и спотот, ќе бидат промовирани и дел од нашите активности во изминатиот период од оваа учебна година. И па дојдете и ќе откриете сами за што станува збор. Промоцијата ќе започне со почеток во 19 часот, а членовите ја искористија можноста и ги поканија сите заинтересирани да дојдат и да ја слушнат химната посветена на младинската организација Авангарда. Инаку, оваа младинска организација активно работи во делот на соработки со останати училишта од други општини, како и реализирање на повеќе значајни проекти во текот на оваа учебна година.